Скопје под полициски час. Празни улици, засилени полициски контроли и по некој минувач кој брза да ги заврши работните обврски. Работниците со дозволи за движење уредно се пријавуваат на полициските пунктови. Маркетите и рестораните регистрирани за достава на храна со своите возила итаат низ улиците за да ги однесат нарачките до домовите на граѓаните. И по некој такси превозник кој добил дозвола од институциите за да им се најде на оние кои ќе имаат потреба од транспорт до болница. Парковите празни, се слуша само ветрот и звукот на птиците. Скопје го живее 85 часовниот карантин. Тоа значи дека до вторник до 5 часот наутро граѓаните не ќе смеат да ги напуштаат своите домови. Празни ќе останат и градските паркови, а забрана за движење има и за воизлетничките места. Оние што ќе го прекршат полицискиот час ќе треба да платат високи парични казни. Од МВР велат дека изминатото денонокие на ниво на цела држава полицискиот час го прекршиле 77 лица. Приведени се 46 лица, а за останатите се земени податоци и ќе следуваат соодветни мерки. За изминатото денонокие на 219 лица им се издадени решенија за изолација, а 84 потпишале изјави за самоизолација. Ова е најдолгиот полициски час од прогласувањето на вонредната состојба поради корона кризата и ќе трае до вторник наутро. Од полицискиот час се изземени лицата со попреченост кои ќе можат да излезат со придружба, но ќе треба со себе да носат медицинска документација. Земјоделците ќе можат да ги вршат работните обврски, но само во атарите на селата каде живеат. Дозвола има и за шетање на домашни миленици, и тоа 3 пати во денот, од 8 до 8:30 наутро, попладне од 15 часот до 15:30 минути и навечер од 20 до 20:30 часот, и тоа само во радиус од 100 метри од местото на живење.